I zato rekao, Peygamber sallallahu alejhi ve sellem, et-tijaratu shirkun, sujeverijata, predskažuvanje to za zloto, to je širk. To može da go elaborirame so pojednostavni zborovi. Kako primjer, ako čovjek trne na pat i pat od drugo preseče crna mačka. Ili pak, ako čovjek sedi doma i će čuje ili slušne grakanje na ptica, na njegovoj pokriv ili slično. Ili će vidime kako pađa narodno kaženo zvezdavo neko je malo i deka tamo će umre neko je. Sve to to, dragi braća, je širk. Голем грев, тоа е суеверие и празноверие. Дури во поранешно време, во време на Мухамед салаллаху алейхи ве селлем, постоела таа пракса. Па човек, кога сакал да патува некаде, одел кај некој гнездо, каде што има птица, и затоа го добило името тиере од птица, а тоа значи празноверие и суеверие. Одел кај некој гнездо, каде што има птица, и че ја предизвикал таа птица да полета, па ако таа птица полета на десна страна, тогаш ќе си рече во себе си, моето патување ќе биде корисно и ќе продолжи на патување. Додека ако птицата полета на лева страна, тогаш тој се откажувал од неговото патување и некои други активности. Е, тоа е она што Пејгамбер се селем го забранил. Тоа е она што е строго забрането во нашата вера. И ние денес га гледаме. Муслимани веруваат дека ако човек најде детелина со четири лисја, дека тоа ќе му донесе берекет. Гледаме луѓе, наши муслимани, па дури аджи кои на своите коли, на своите автомобили имаат, или на своите кучи, или влезни врати, или порти, имаат заковано конјска подковица, веруваат дека тоа ќе му донесе среќа. Сето тоа, драги браќа, е суеверие, тоа е ширк. Тоа е забрането дело во исламот. Муслиманот не смее да верува тие работи. Дури се пренесува дека Тавус ибн Кајсан, табеин, бил на патување со еден човек. И патувајќи со еден човек из пустина, се слушна гракање на некоја птица. По овој сопатник рече, хајр, хајр, ќе не погоди добро, добро. И тогаш Тавус ибн Кајсан, учен човек од нашите добри први генерации, му рече, јас од тебе се разделувам. Не сакам да патувам со човек кој е суеверен, кој верува дека ако птица гракнала, дека ќе ги погоди добро